Вчера во салата на Советот на Општина Кочани во рамките на проектот Иницијатива за подобри услови и подобра животна средина во ромската заедница се организираше трибина на која беа презентирани резултатите од анкетирањето на заедницата во делот на заштитата на животната средина и услугите кои се добиваат во овој сегмент. Од очекуваните 20 учесници на трибината беа присутни повеќе од 30-тина, меѓу кои представници од комуналното јавно предпријатие Водово, службеници од општината и тимот на комунална инспекција при општината. Денеска се собравме за презентација на процесот кој што имавме за анкетирање во ромската заедница во областта на животната средина, односно кои се условите за живот, колку е процентот на депониите во ромската заедница и кои се услугите кои што се нудат на од локалните институции за решавање на овие проблеми. Анкетирањето се спроведуваше во период од 15 до 20 декември 2022 година, со што се анкетирани 200 учесници, односно представници од ромската заедница, и тоа представува повеќе од 10% од заедницата, ромската заедница во Кочари. Активностите се дел од проектот подршка на изборните реформи на владата на Швајцарија, имплементиран од Меѓународната фондација за изборни системи ИФЕС.